Денес директорот на Агенцијата за млади и спорт Маријан Спасевски, градоначалникот Дарко Шехтански во градскиот парк во Делчево го промовираа проектот Урбанзит. Проектот е наменет за младите од општината да се поттикне нивната креативност и пред се преку можноста тие да имаат свој простор, кој од денес панатаму ќе биде наменет за нивното креативно изразување. Сакаме да ги стимулираме младите луѓе да ги искажат своите креативни мисли преку цртање на графити со позитивни содржини. Многу често не само во Република Македонија, туку и во останатите држави во светот, цртањето графити се смета за еден вид на вандализам. Меѓутоа, јас велам дека кога постои точно определена локација, точно определен простор и кога оние кои што ги цртаат, ја цртаат таа улична уметност, ја канализираат својата позитивна енергија, искажуваат пораки со позитивни содржини, тоа секогаш наидува на одобрување од страна на случајните минувачи и токму затоа решивме да го имплементираме овој проект со кој што сакаме да ги инволвираме младите луѓе, својата позитивна енергија, својата креативна мисла да ја искажуваат на позитивен начин и секако да испраќаат позитивни пораки во општеството и истовремено сакаме да ги одвратиме од идејата да пишуваат пораки со било каква содржина и било каде. Проектот е подржан од Општина Делчево, а младите од Средното општинско училиште Методи Митевски Брицо направија прекрасен графит на кој е представен градот со ништата со символи карактеристични за градот Делчево. Во креативноста Рацев Меша и директорот Спасевски и градоначалникот Шехтански. Досега проектот успешно се реализира во неколку општини: Велес, Гостивар, Битола, Гевгелија, Кавадарци и Кочани, а ќе продолжи да се реализира и во текот на идните неколку месеци во останатите општини ширум државата.